Ова не е обичен проект. Од него буквално зависат стотици и стотици илјади животи на нашите сограѓани. Вие сте луѓе со интегритет, знаење и силна волја да се вложите за Македонија. Автопатот Скопје, Велес, Прилеп, Битола е стратешка артерија за нашата држава. Токму така, но не само овој проект. Ќе изградиме и нови 1000 километри регионални, магистрални, локални патишта. Ќе работиме многу во инфраструктурата, но и во економијата. Тоа е нашиот стил на работа. Во работата ќе се водиме од правото и правдата. Без нив нема ниту успешна економија, ниту развој, ниту прогрес. Сигурна сум дека правдата во Македонија ќе дојде со обновата. Се согласувам, професорке. Со правото и правдата компромиси нема. Одговорност мора да има за сите кои што сториле криминал. Од врвот на власта и Заев па надолу. Немам дилема. Ќе мора да ја вратиме нормалноста во Македонија. На граѓаните покрај правдата им треба и топол дом. Ова се гасоводите кои што планираме да ги изградиме. Достап на секое домаќинство до гас. Со тоа ќе ги намалиме сметките за отоплување на домовите, тоа ќе подразбира заштеда и повеќе пари за граѓаните. Се грижиме за народот и ја градиме Македонија. 70-те нови и реновирани школи, четирите клинички центри и повисоките плати за докторите и учителите се едни од темелите на овој важен проект. Одлично. Игор? Кога ќе го реализираме овој проект, Македонија ќе биде поставена на цврсти темели. Луѓето ќе живеат исправени, а со силните инвестиции во културата, Македонија ќе биде препознаена како место на успешни и способни луѓе. Тоа е нашиот ген, Игор, да се бориш за правдини, да ги совладуваш предизвиците, да живееш со исправена кичма, да дишеш со полни гради, да дишеш чист воздух. Инвестициите во енергетиката ќе обезбедат почист воздух, најмалку за половина од тоа што е сега. Да се цени трудот со 25% повисоки плати, возрасните да добијат 20% повисоки пензии, а младите да останат да живеат овде, во Македонија. Но да не ги заборавиме и земјоделците, нашиот стабилен партнер. Тие беа често пати излажани во минатото од претходниве. Но јас гарантирам дека тие ќе го добијат заслуженото, бидејќи го произведуваат најдоброто од Македонија. Ова се основите на проектот Обнова, правен од најдобрите, прецизен, реален и остварлив. Правен со добра мисла и најдобра намера. Правен од срце и за Македонија. Затоа со срце на терен, да се исправиме, да се избориме за обновата да победи и да донесеме повеќе за секого и повеќе за Македонија. Исправи се, Македонијо. Одбери обнова.